вечер, драги мои гледачи, моторџи и моторџики. Добродојдете во третата епизода на Мотокаст. Како и во секоја епизода, и во оваа ќе имаме гости во студиото и онлайн гости, а понатаму ќе се трудиме да имаме и снимки и посети на различни настани, случувања во Македонија и во регионот. Како и минатите епизоди, во Мотокаст обработуваме теми што се интересни за мотосветот, за мотокултурата и се обидуваме да ја промовираме мотокултурата и да придонесеме кон креирање на еден безбеден и модерен мотосвет. Како тема на оваа емисија одбравме една многу интересна тема, за некои контроверзна, за некои нормална. Ќе го видиме тоа со вас. Не поттигна на оваа тема да размислуваме. Многу често поставуваните прашања и коментари во однос на тоа дали светот, мотосветот или светот на моторџиите е машки свет или е свет на сите. Дали жените може да возат мотори? Дали жените се слаби возачи, не знаат да возат, или се физички слаби па не може да држат еден мотор кој што е многу тежок? И секако тоа прашања и коментари што произлегуваат, тие не знаат да возат. Па дури имаше еден коментар што го слушнав, многу интересен, вели тоа беше последното нешто што го имавме ние мажите и тоа не го украдоа жените моторџии. Така што на темата жени моторџии или жени бајкерки, вечерва ќе зборуваме со нашите гости, Тијана која ни доаѓа од Србија. Здраво, Тијана. Здраво. Добро вечер, слободно представи се. Јас сум Тијана Губеринич-Жикиć, председница Друштво мотоциклисткиња Србије и возим мотоцикл веќе неких преко 10 година и иначе радим у моторадњи, радим послове везане за моторе, тако да радуjem се што ću moći da pričam на ову тему sa vama. Анастасија, добро вечер. Добро вечер. Анастасија е моторџика, ќе оставам сама да се представи, да каже нешто повеќе за себе. Добро, Анастасија Точевска од Скопје, љубител на мотокултурата и на моторите више над 5-16 години, а сериозно да речеме со сериозни мотори, или поголеми, во последните 3 години. Да, и чест ми е што сум дел од оваа емисија. Кога спомна веќе 5-16 години веќе, нема прашувам колку години имаш, дама не се прашува тоа, ама ќе те прашам како дојде до тој момент да ти станеш моторџика, бајкерка. Од каде таква идеја? Искрено не знам, со моторите мојата филозофија или ги сакаш или ги некаш, не сум сретнала луѓе у средина, нема сива зона, така што мислам секако може тоа да се нарече моторџество, ама верувам дека да, уште на 11 години земавме една фамилиарна кинеска Веспа. Уште ја возевме сите, јас, мајка ми, татко ми, брат ми, и да речеме уште од тогаш така некако ми стана интересен светот на две тркала. После тоа земав едно мало чоперче 125-ка, киве и кинеско, и што уште поинтересно, меѓутоа нели ограничува, ако би кажата, и можноста за возење, далечноста на дестинациите што можеш да ги поминеш со толкав мотоцикл. И така понатаму нели се почнав да барам љубители од мотокултурата, некои со кои што можеме патуваме, со кои што можеме возиме заедно, што ќе ми помогнат во избор на мотор. И така натаму член сум на мотоклубот Вепар од Скопје, што исто така нема ограничување во однос на машки и женски, така што супер си бев прифатена таму. Меѓутоа тоа е, мислам дека на крајот на денот се сведува на или ги сакаш или ги некаш, нека фабричка работа. Така. Ако сега гледаш од оваа дистанца, што е на што те држи да бидеш во мотосветот? Зошто? Искрено не знам, слободата, што ја чувствуваш додека возиш, разнесување на мисли, нели, живееме во 21 век каде што се повеќе информации, податоци постојат и сме презатрупани од стрес и се тоа. Така што таа слобода, да речеме, во текот на возењето, уживањето на тоа не е само стигање на дестинација, уживање на плажа или на планина или на било што, туку само буквално откачувањето на две тркала, моментот кога ќе тргнеш, тој момент каде што буквално се разлетуваат мислите, да, и се смирува душата. Значи во тоа е исто. Ако сум ја маж, ти жена, исто е. Тијана, како е дошло до тога да ти постанеш бајкерка и да се уклучиш у мотосвет? И ево останеш толика година. Ja nemam nikog u porodici ko vozi motore. Ja sam počela da se družim
sa ljudima koji voze motore, da ne pričam sad celu priču, dosta puta sam je i pričala u medijima. Negde su moji roditelji prepoznali da ću ja ostati u svetu motora i nisu želeli da budem suvozač. Tako da su jako brzo odlučili da mi kupe moj prvi motor. Isto sam počela od 125-ice, isto je bio Kivej i već dalje stvari su išle svojim tokom, išle su veće kubikaže. Dobro. Анастасија, дали има некоја жена во мотосветот, жена моторџија, што тебе те инспирирала? Не. Искрено не ни познавав многу, мислам драго ме Тијана е што запознав, што сме почнали од ист мотор. Мислам како така полека навлегував, нели ги запознаваш што по мотособири, што на патувања и така натаму, така што мислам секогаш убаво да се види нели други девојки моторџики што патуваат и што ете се охрабруваат нели ке речеме на таа самосталност на пат на две тркала, ама не дека некоја посебно претходно ми инспирира. Тијана, колку е по тебе важна заступена жена или присутност жена у мотосвету? Ево, због дружења, поменула Анастасија. Mi nemamo tačnu informaciju koliko žena ima u motosvetu i mnogo mi je drago što mi se čini da su žene sve više otvorene, da se druže međusobno i da se okupljaju, pričaju, jer čini mi se da je ranije dosta bilo to nekako da su se žene držale dok ih je bilo manje nekako po strani, a sad već to mislim se menja cela ta priča, više su usmerene jedne ka drugima nego pre. Ja znam da u Srbiji prema nekim našim grupama sigurno ima preko 200 žena koje voze motore. Ти како си поминала на почетку кад се представила, поминала си да си председница асоцијација мотоциклисткиња у Србија, јел тако? Da, društva motociklistkinja Srbije, to nije nikakav klub, mada u Srbiji postoje ženski motoklubovi, neki od njih imaju zaista jako dugu tradiciju. Ovo je jednostavno udruženje koje može administrativno da stane iza nekih ženskih organizacija kao što je bila Svetska ženska motoštafeta koja je prošla kroz svet pa i kroz Srbiju i Makedoniju 2019. godine, ili naše Mad Moto avanture za devojke, ili možda neke buduće štafete ili vožnje koje će biti samo za žene ili mešovita, već vidit ćemo. Тако. Како би описала заедницу, мотозаедницу или заедницу моторџија, како е ти видиш као жена? Колико се дружите sa drugim, sa muškarcima, ženama, da li idete zajedno na putovanjima i sa muškarcima ili samo se žene zajedno vozite, kako izgleda to? Mislim da je to dosta individualno. Neke žene vole da se voze samo sa svojim drugaricama, neke žene voze isključivo sa svojim muškim društvom. Ja volim da se vozim i sa mojim drugaricama, volim da vozim i sa mojom muškom ekipom. Svi u motosvetu koje sam upoznala su zaista puni podrške. Mislim, sigurno ima nekih izuzetaka, ali većinski nas spaja ta jedna ljubav, jedna strast i lepo se slažemo nevezano za pol, uzrast, edukaciju, neke životne navike. Jednostavno imamo tu neku sponu koja nas vezuje. Stvarno nikad nije bilo problema, nevezano za pol. Kod nas, recimo, evo kao primjer, u mom klubu No Limit, mi imamo dve članice, dve žene, kod nas je otvoreno, kao što je Anastasija pomenula u njihovom klubu, koje voze, jedna od njih je sada van države i ne vozi sa nama trenutno, službeno, ali uglavnom imamo dve žene. I ono što je za mene interesantno bilo kako sam primetio kako se svi mi ponašamo kao da oni putuju sa nama. To nekako, nekoliko puta se to na početku bilo za mene interesantno da primetim kako se svi zaštitnički ponašamo, kako ako je više ljudi ili na motoreli, recimo kad smo vozili, to su 300, 400, 500 motora, mi svi oko njih se postavimo da ih zaštitimo na neki način. Je li to normalno? Se to dešava i drugi put ili smo mi nešto preterivali? Jer smo mi mislili da ih neko ugrozi, pa ima budala koje brzo voze, pa koji će da im popreće put. Je se to dešava i kod vas kad vozite sa muškarcima ili ne? U principu mene paze i koliko imam iskustva ovo, dosta smo zaštićene da i uglavnom su svi džentlmeni, ali s obzirom da ja baš nemam previše klubskog iskustva, možda to Anastasija može bolje da odgovori. Pa ето истото прашање, Анастасија, кон тебе. Јас тоа искуство го имав и мене на почетокот ми беше нормално дека треба така да се однесуваме, но после тоа размислував дали можеби
претеруваме во тој заштитнички однос, можеби не треба така да биде. Еве, како ти се чувствуваш? Дали така ти се случува и тебе или како изгледа? Искрено мислам дека малку претерувате. Јас немам такво искуство. Мислам на почеток кога дојдов во клубот, да, беа можеби малку позаштитничко да спекна дека немав искуство во возење во група и некој, мислам, тазе, нов возач на мотор, во тој аспект, меѓутоа понатака више бев како брат. Како брат. Добро, ова беше добро. Добро, дали кога влегуваше во мотосветот, значи збориме сега за клубски вожњи, нели, вожњи во група, дали имало одредени предрасуди, стереотипи од другите кон тебе, дали си почувствувала? Искрено не, никогаш немам прочувствувано такво. Мислам, баш мои клубски пријатели сите беа фантастични, никаква дискриминација во однос на женско, ако ништо друго, дури онака повеќе охрабрување ми давале кога сме возеле, се зезале, кога сум била повеќе похрабра и од некои машки и така натаму, така што во ниеден момент немам прочувствувано такво нешто, па дури и од други, да речеме, од други клубови, пособири и така натаму, само максимална почит. Значи, односот на мажите во мотосветот кон вас се прилично нормален, да. Така. Супер, бидејќи и тоа беше едно од прашањата што јас го имам добиено во разговор со една жена, сакам да возам мотор, ама јас мислам дека не припаѓам во тој свет. Јас се обидов да објаснам дека не е така, да. Дека не е така, ама нели, треба да можеби од жена да слушнат, нели? Да. Дали е така или не е така. Дали тие повезано со овим, дали се дешава или дали се десило неки уникатни или неки изазов на путувањима где сте ишли само због тоа што си жена? Нешто ти е фалило, нешто не е било како треба, у том смислу да се сетила да е мушкарац био, лакше би било. У принципу немам никакви проблема, ми се владавamo put isto kao i momci, ali recimo jedan problem o kome se uopšte ne priča je nedostatak higijenskih proizvoda za žene na benzinskim stanicama, tako je bar u Srbiji. Tako da ako dođe do toga da nam pritrebaju, mi jednostavno to ne možemo da nabavimo tek tako, a ako smo opet u nekoj mešovitoj grupnoj vožnji, onda bi to značilo da cela ekipa mora da traži neku prodavnicu marke Dragstore u kome ima tih stvari, a one su zapravo nama osnovno potrepštine. Добро, али тоа му тежава пут уствари. Не само тебе, него и целој групи. Значи да, тоа ми било следеće питање, или добро е што си почела, ево. Значи шта би, ево, као жена, jer nama muškarcima možda nije lakše, ali je verovatno su uslovi jednostavniji. Možda da nam naboriš otprilike šta u smislu potreba ima jedna žena kad krene na put, evo, na mototuru. U smislu da, mislim, logistički da mora se misli na to, jednostavno. Dosta je individualno za kakav smeštaj će se ljudi opredeliti, kao i koliko će stvari da nose, kakva će dinamika putovanja biti. Mislim da tu nešto nema velike razlike između žena i muškaraca. Nama definitivno čisto led znači, opet kažem, ti neki higijenski razlozi. Osim toga, zaista mislim da je to sasvim individualno i da grupa jednostavno treba sama da dogovori te neke finese. Nema tu nekih posebnih zahteva, jednostavno samo se određuje dinamika grupe. Анастасија, овие прашања ги поставувам бидејќи имам сопруга и се возиме и заедно на мотор и патуваме и нели одиме на одмор и било каде. И има ситуации кога ќе стигнеме на некоја бензинска. Прво јас одам до тоалета, знам да се вратам пуно пати да кажам не е овде за тебе, да бараме друга бензинска. Затоа и вакви прашања поставувам бидејќи едноставно да знаеме дали треба да кога се планира една мототура и одиме група мешана, кај што има и мажи и жени, на што треба да обрнеме внимание при планирањето, за да знаеме каде застануваме, каде правиме пауза, на крајот каде преспиваме. Може ли од твој аспект да не го објасниш ова? Не знам дали сум правиот човек да го праша тоа прашање. Како си прави? Јас лично како Тијана мислам
сум прилично флексибилна, баш го имаме правено муабетот и во клуб неколку пати и од аспект дали да се спие по кампови или во хотели или Airbnb или што и да е слично. Викам нема да лажам, значи јас сум човек што сака комфорт, нормално, претпоставам секој од вас би избрал да спие нели во кревет и да има туш кабина ако постои опција. Баш кај што нели камповите денешно време се наплаќаат и така натаму, така што таа разлика што можеби би ја добил финансиски не е више толку значителна. Меѓутоа сум многу прилагодлива, така што мислам можам да спием на трева, можам да идам било каде у веце, значи немам никаков проблем. Добро, тука се согласуваме, јас не сакам кампови, сакам хотелска или мотелска соба, да имам туш, да имам сите услови, така да значи тоа нема врска со машко-женско. Да, апсолутно. Така што тоа е индивидуално е. Една работа што мене ми фали е некој од моите сопатници да научат да прават плетенки. Бидејќи јас им правам на сите машки во клуб со полуги коси, никој не знае на мене ми направи најзгодно нешто за подкацика. Значи ќе организираме курс за правење на плетенки. Да, апсолутно. Договорено. Во однос на ние скоро на секоја емисија, секоја епизода прашуваме и поставуваме прашање околу безбедноста. Каква треба на што треба да обрнеме внимание во однос на безбедноста кога планираме на мотопатување? Што се мора да имаме со себе? Односно, што ти се имаш со себе за да што повеќе направиш да се заштитиш своето здравје и Па нормално соодветна опрема, значи не станува збор тука кацига. Каква опрема? Кацига, јакна, соодветна со штитници, панталони, ако некој знаеме у фармерке да возиме, нели, ако е жешко. Чизми, дефинитивно, пошто обични чизми знаат да се излизгаат на улјана, бензинска и така натаму, нели, шлјунак по пат. Тоа е основно, дождовно дело исто за дожд, нели, ако нема соодветно убаво време, ракавици. Се сите други работи се додатоци, значи GPS, Bluetooth, микрофони, комуникација, сите тие работи се nice to have, ама не се must have, значи соодветна опрема би било ова основно што мора да се носи. Исто така ние кога патуваме носиме и основен алат, да речеме што нешто ако би се случило као се пукне гума да може да се затвори колку да можеш да стигнеш до вулканизер, одредени штрафцигери, рачвасти клучеви и така натаму, значи. Си носиш тоа? Да, да, браво. Она основно нешто колку за да можеш Јас се попирам на моите другари од клубот. Па добро, да, во принцип кога сме група, нели, носиме заеднички алат, да. А во однос на моторот, што е оно што проверуваш нешто, правиш нешто пред патување? Па обавезно улје, филтри, мислам тоа да е све сменет улје, филтер за воздух, кучинците дали се во ред, гумите, нели да не се потрошени, да се сменети, надувани колку што треба. Тоа би рекла дека е основно на пред тргање на пат. Ја обично правам голем сервис околу пред почеток на сезона, значи март и после тоа вообичаено извозуваме околу 10.000 километри во текот на сезона, па нели на следната година пак гуми се менјаат секоја година и тоа е тоа. Така. Тијана, во односу на одржавање мотора због безбедности, што би препоручила, ево, шта радиш ти кад треба да кренеш на пут и што би препоручила свака жени бајкерки која треба да иде на пут? Шта треба да уради да биде сигурна да ќе биде безбедна на пут? Pre svega, što se tiče nekih osnovnih priprema nevezano za motocikl, uvijek je zgodno proveriti gde se ide, da unapred eventualno bukirati smeštaj i tako neke stvari. Što se samog motocikla tiče, naravno, tu se radi vizuelna provera šafova, te zavisi mislim da li je nov motocikl, stari motocikl. Ako se motor redovno održava, nema tu sad nekih opet posebnih priprema, nabavka alata je ok stvar i da se nauče neke osnovne stvari, ne zato što smatram da svako ko vozi motor treba da bude mehaničar, ali jednostavno neke sitne stvarčice da jednostavno mogu da se prepoznaju neki osnovni kvarovi i da onda na osnovu toga može da se adekvatno reaguje, da ne bi došlo do neke panike ili ko zna čega. Pomenula je Anastasija da nosi za čepovanje guma, ima sjajnih sprejeva koji se promućkaju i napuni se guma, oni malo zaptiju te rupe, naduju gumu, tako da je to isto super opcija, ne zauzima previše mesta. Одличен совет. А реци ми, како се вози кога идете на пут? Колку брзо возите? Како изгледа тоа кога идете у групи или сама ти кога идеш? Колку иде мотор? 200, 250? Како иде тоа? Nikad preko ograničenja. Никад? Nikad. Браво.
Браво, добар одговор, добар одговор. Одлично. Анастасија, имам за тебе посебно прашање. Кажи ми, што би споделила со нас од твоите мотоавантури? Многу има. Ајде последната. Што ќе ни раскажеш? Може Каде последните беше, две. што беше? Може последните две. Добро, да. Последните две се од оваа сезона. Првата беше во април, средина Добро. на април. Бевме за Тунис. Од тука, од овде бевме јас и уште еден пријател од клубот и 5 италијани. Значи турата беше со брод до Бари, од таму се сретнавме со нив. Од тука раскажи ни како изгледаше, до кај одете? Значи од овде тргнавме до Италија прво Така? со брод Драч Бари, таму се сретнавме со нив и следниот ден фативме брод од Салерно до Тунис до градот. И таму ни почна фактички цела тура преку цела држава. Секој ден бевме на различен град, значи секој ден беше возење. Тоа за мене лично беше прво искуство, бидејќи претходно кога сме иделе сме возели да речеме поголемо чанк, па ќе застанеме, ќе преспиеме 2-3 дена и така натаму, беше буквално секој ден распакување, пакување, товарење, возење. А колку километри дневно поминувавте? Па генерално, значи првиот ден имаше 480 километри, понатака како нели се зголемува деновите, се намалуваше километражата, што е у принципи добра пракса за правење на тури, бидејќи нели првиот ден си по еуфоричен, повеќе енергија имаш и можеш поише да извозиш, тоаш бевме 2,5 сата спиени, 6 савајле станавме, ужасни услови, значи на веци, на така натаму смештајот не постоеше, побаравме друг. Претходно 30 сати, 23 сати на брод, така што баш бев понапретепани, а ги извозевме 480 километри онака ку два здива. се во Тунис, Да. првиот ден, така? Да, од Тунис до Габес, мислам дека се викаше местото, со застанување по пат, нели, пропратно на некои знаменитости, интересни места да ги разгледаме. Имавте некој водич таму, нешто или сами? Не, имавме еден од пријателите од Италија што ни се, имал претходно идено пред 10 години, ама возеле повеќе северниот дел од државата, ние сега бевме скроз до југот, значи баш до Сахара, до пустината. Така што беше малку различно. Да, имаше и таму искуство. Тоа беше, да речеме така, интересно искуство од тој аспект заради промената на средина секој ден и буквално секоја вечер стигаш во 8 сат, една пиечка вечера, легнуваш со бајле, стануваш па на мотор и тоа беше секој ден. А добро те прашам, бевте во април? Да. Но таму е Сахара, значи претпоставам дека пак е на 40. Не, супер беше. Температурата беше идеална, значи кога би си идело да речеме по тие потопли краишта се препорачува април или октомври евентуално, бидејќи после станува доста топло. А со комплетна мотоопрема, со све на себе? Со себе бевме, да. Браво. Супер беше температурата. Дури имаше еден ден дожд што не врнало задни 10 години. Истиот ден имаше и ветер доста така силен и мала мини песочна бура кога влеговме во Сахарата, што беше прилично забавен ден. И што се случи? Па имавме мала незгода, јас се лизнав на песок и паднав, сам не беше ништо страшно, не возевме поише од 40, нешто така. Меѓутоа беше цел асфалт покриен со песок и многу клизаат гумите на песокот, сега каде што има помалце, нели ќе избегнеш, ќе спуштиш брзина и така натаму. Ама имаше еден дел баш онака се улетавме од него, ми клизна 3 пати моторот, го задржав и четвртиот пат отиде на мислам 30 сантима песок дека имаше таму, викам готово, тука паѓам одма. Ништо паднав, ништо страшно не беше. Побарав помош да го поткренат, пошто беше некако обратно паднат моторот, межу ногата да изведам, ама со смење, мислам така, пројде се. Баш викам немаше повреди. Немаше ништо. Мислам повеќе модрици сум си правила низ дома под маси што се чукам, така што ништо страшно. Уште еднаш зашто треба нели соодветна опрема. Малце ме криво што камерата има изгасна баш една минута пред падот и викам машка беше интересно да си има тоа на камера. Ама да, добро, и тоа е некакво искуство интересно ете да речеме. Добро. А најновото? Најновото сега се вратив пред 2 дена од Северна Шкотска. Гитоа таа тура ја возев само со брат ми и беше поинаква од два аспекти. Значи ние отидовме со авион до таму, таму ги знаевме моторите, го возевме цел северен брег. NC 500 се вика рутата, North Coast 500, као околу 500 и нешто милје, или со detours така натаму излезе околу 750 милје, мислам дека. Исто, фантазија, значи држава, тие двете ми остана. Слушал, тоа ми е сон да одам, дека има прекрасни пейзажи, предели таму. Да, значи овие последниве две тури ми остана онака баш, мислам, диаметрално спротивни, нели едното е она in the middle of nowhere, значи ке речеш сиромаштија така натаму, да, баш.
Меѓутоа на некој начин слични, заради тоа што помалку популација, повеќе природа, по сини крути, така убави за возење. Отидовме со авион заради тоа што, мислам, прв аспект заради тоа што немаме бесконечно одмор од работа, нели, за да се стигне до таму треба баги денови да имаш, една работа, втора работа, јас сум тип на човек што кога вози некаде сакам да ги искусам местата, не само нели да ги прелетам, така што за да би се стигнало до таму ќе не треба сигурно 10 на 12 дена за да стигнеме. Сакам да кажам, да те прашам, значи ова што го раскажав сега, значи вие сте поминали низ процес на планирање на оваа тура, да видите кои се опциите, како и сте дошло до идејата дека таму ќе летате со авион и од таму. Токму околу тоа сакав да те прашам колку време требаше да се испланира на ваква тура? За Шкотска зборувам сега. Мене ми треба 2 дена, така нешто. Јас сум брза на компјутери, не сум репер, да. Од прилика толку. Мислам, генерално финансиски слегуваш исто, разликата беше време, плюс мени турава идејата ми дојде од лани, бидејќи бев као јули тука е неподносливо жешко, нема кај да се вози, да отидеме таму, имав виза од претходно, викам да отидеме таму е 18-19 степени, идеално за возење, и стварно беше така. Дури имаше на Анто еден Apple Cross Pass што го возевме, беше 10 степени горе кога се качивме, баш она ти залади. Одлично. И сега ајде кажи ни која ти е наредна дестинација планирана? Прво сега во август овие пријатели што се од Италија баш сме онака прилично блиски, они ќе доаѓаат во Македонија. Мислам дека се 6 луѓе, тројца дечки со партнерките. Ќе ги возиме малце тука до Грција, Охрид, малку низ Македонија, пошто еднаш биле веќе. Следна ни е после втора половина на септември сакаме за Крит да одиме. Јас сум била, ама со кола, не со мотора, е стварно исто преубаво за возење, да. Така што тие ми се уште две така една мини тура ке наречаме и таа. Добро, убав план имаш. Да. И на крај на завршеток за сезона секогаш имаме или крај на септември или почеток на октомври, имаме пријатели што од Словенија, си правиме еднакво крајна сезона во Котор во Црна Гора, таму таа е околу 2-3 дена, така каде што се поише се собираме, се пие, се јаде. Нели се споделуваат искуства од летото. Така. Тијана, ако тебе питам, која е била тоа задња една или две, Анастасија за 2 туре, причала една или две задњи тура кои су тебе оставили онако утисак велики? Evo, i ja mogu da pričam o mojoj zadnjoj većoj vožnji. Bila sam prvi put na more motociklom, to je bilo sad pre nekih mesec dana, išli smo u Grčku, išla je ekipa od 10 motora, što morate priznati nije baš ovo mala ekipa. Išli smo da kampujemo, bili smo stacionirani u jednom mestu više dana, a u međuvremenu smo se vozikali. Ono što se meni dopalo, iako recimo ja ne volim grupne vožnje, ova grupa imala savršenu dinamiku, gledali smo samo da uvek budemo u paru, da se ne raštrkamo baš svi i dokle god dvoje fale, znali smo da je sve ok, jednostavno ostavljali smo rutu normalno i nalazili smo se na dogovorenim mestima. Ono što je meni još, mislim zašto je meni još draga ova vožnja, zato što je to moja prvi odlazak na more motorom, je i činjenica da sam ja svoj novi motocikl uzela možda neke 3 nedelje pred sam polazak na turu, pa je išlo onako brzinsko razrađivanje motora prvih 1000 km, voženje na servis, vraćanje i sve što ide uz to. A šta voziš? Koji motor voziš sada? Trenutno vozim KTM 790 Adventure. Dobro, bravo, pa jesi spomenula novi motor, pa da pitamo koji motor voziš. Čestito. Hvala. Reci mi, koja je tvoja zamišljena najbolja mototura na koju nisi bila, a željela bi da odeš da izvoziš? S obzirom da imam ćerkicu od 3 godine, trudim se da baš ne maštam previše o motoavanturama. Jedna od stvari koje bih stvarno voljela da probam i nemam apsolutno nikakvu podršku nikog u mom okruženju je Elefantreffen, onaj zimski motoskup u Nemačkoj. Dobro, evo kad poraste ćerka, možeš to da uradiš. Anastasija, ajde prvo ќе те прашам ова прашање, замислена тура, неостварена, која што би сакала да ја... Многу ги има. Јас ќе ти кажам мојата најголема, Route 66 во Америка, втората ми е Нордка. Добро. Те инспирирав? Не, јас сум на други страни. Ајде. Јас сакам, и тоа веројатно ќе биде наредна година, значи или Мароко, не сега бевме Тунис, значи или Мароко, или
се вози Шпанија, цела Андалузија брек и Португалија. Идеално би се споиле двете у едно или некако, ама пак тука стана проблем со одмор. Добре, ја работам од дома, така што би можела тоа некако го изведам, ама другиве не можат, не, позабавно е со добра екипа. Посебно кога ќе ви се синкнат динамиките, кои што кажа Тијана. Так. Ако се погоди тимот, тие се две да речеме што ми се на листа, се надам за наредна година. За оваа морам да кажам нека више 70% ги исполнив од планираните. Понатака би сакала, не знам дали имате гледано серијата Long Way Round. Не. Со Иан Макгрегор, што возат преку Монголија, Русија, значи цело околу цел свет. Таа пак, нели, некоја повеќе од 5 години од сега, можеби. Би сакала Јужна Америка исто така. Добро, Америка, да, ама таму е повеќе цивилизација, нели, не е толку туристички, ама ете, тие се неколку така што се на листа. Кажи ми кога, вие како жени, тебе ти се обраќа Анастасија, кога тренуваш на пат, од аспект, зошто те прашувам? Јас со супругата, кога треба патуваме, сега има нели два странични мотори и еден централен. Централниот обично кацига, поткапа, ракавици, толку е. И сега еден куфер е за мене, еден за жена ми. Што е во тој мал простор, она што ти ќе го спакуваш кога идеш на пат, да речеме што од козметика можеш, а треба да носиш? Пошто најчесто сме по хотели, не носам шампони и такви работи, сум само маска за коса, нешто основна шминка. И тоа е, мислам, јас сум low maintenance, не користам многу креми, глупости, така работи, така што не ми зафаќа многу простор, повеќе мајци нели за секој ден, долна облека нормално и тоа е, нема многу дотерување, нема многу излагање, така што е прилично лајт пакувањето, најчесто се мислам летни температури, така што облеката зафаќа помалку место. Јас за Тунис бев 18 дена од Гиви торба 35 литра собира, баш се зезавме дека требале во Гиви да ме вработат за да им покажам дека торбите собираат повеќе од што се рекламирани дека собираат. Сега кога бевме ваму, изнајбевме BMW F750 GS, имаше два странични и централен куфер, меѓутоа бидејќи пола опрема, нешто носев од тука, нешто од таму, во едниот куфер буквално ми стоеше опрема, цел багаж го носев, го спакував само во еден куфер и задниот беше она за храна, да. Браво. Тијана, ако тебе питам, кад планираш во добро туру неко, што е оно што ćeš од козметике женске узети со тобом? Што е оно што стварно треба теби на пут? Ja u principu malo kozmetike nosim, u principu recimo sasvim lepo može da zameni kupku na putovanju, ne mora sad to nešto sve da bude ovo fancy, ali recimo što se pakovanja tiče, ja kad vozim sama, sve mi stane u ranac, eventualno neke bočne bisage, a kad ne vozim sama, onda uzmem 2 kofera, pošto muž vozi GS-a, i onda ja iskoristim njegova 2 kofera. A ja ne nosim ništa. А еден за кациге, за рукавица, за опрему и за njega. Ali, šalu na stranu, u principu uvek nosim letnje rukavice sa sobom, pošto ja volim da vozim sa dubokim kožnim rukavicama, ali kad recimo sad kao kad smo bili na moru, onda je to zaista mislim i vruće i teško, nosim jedan par letnjih rukavica sa sobom, to mi je onako baš mnogo mi znači, jer mi je mnogo prijatnije sa takvim setupom da vozim po toplim, menjam brzini i sve ostalo. Тако. Анастасија, како возењето на мотор, тоа што си моторџика, влијаеш или влијае врз твојот живот надвор од тоа, врз кариерата, врз личниот развој, односите со други луѓе, општо? Па не знам мислам во однос на однос со други луѓе не влијае, мислам ако ништо друго можеби си малку по мислам ја од секојаш сум била така, ама можеби сега нели запознавајќи различни луѓе, секакви генерации и така натаму, имаш доста нели што да научиш и интересни приказни да слушнеш и иако ми беше јасно, само си го потврдувам тоа нели дека да речем мотоциклистите се не поотворени луѓе, не толку ограничени од нели светот што не обкружува и така натаму, поразбирливи, потрпеливи, така што тоа ми се свиѓа, така пробам да го споделам нели со луѓе што не се во такво обкружување.
Во однос на работа, освен што ми требаат поише денови, некогаш кога ќе се вратам, например, ето од Тунис, кога се вративме, се вратили се одмори, викам не, ми требаат уште 5 дена, онака малку да се наспијам и да си избавам кој што треба, да. Пошто буквално некогаш се заморуваш, повеќе што сум зависи нели се од турата, од километрите и така натаму, меѓутоа си треба одмор нели после тоа баш да се наспиеш. Инаку од друг аспект не би рекла дека влија дефинитивно не негативно, значи само позитивно. А Тијана, да се надовежеме на ово што е Анастасија причала, дали, ево, преко тоа што си бајкерка, дали си научила нешто ново од себе? Дали си неко ново спознају добила, научила можда и од свету због тоа што си бајкерка? Pa u principu, pošto sam ja vrlo rano krenula da vozim, mislim rano, ajde sa 17 godina i većina stvari koje sam ja završavala u životu, mislim nekako taj motor je bio tu uz mene i definitivno je oblikovao i moj pogled na svet i to i način na koji me drugi gledaju. Mislim, iskreno svima bude simpatično kad dođe on neka devojčica 17 godina, kad sam išla na svoju prvu praksu za posao, oni su me vidjeli kao na motoru pa kao ajde kao potrudila si se, simpatična si, možeš da, pustit ćemo te da probaš da radiš. Tako da mislim da motor može zaista da donese mnogo toga lepog. Ja stvarno ne znam kako izgleda kad ljudi ne voze motor, kad ne upoznaju sve te sjajne ljude. Pošto opet kažem, već sam pomenula da motoristi zaista se druže nevezano za pol, za uzrast, za opredeljenje u smislu za poslove koji se bave. I samim tim sam zaista imala priliku kroz motociklizam da pričam sa raznim ljudima različitih profila i to je nešto što te svakako mnogo obogati kao osobu. A kao žena, kao motorđija, kao bajkerka, kakve bi promene želela da vidiš u zajednici da bi jednostavno svet bio bolji za bajkerke, za žene motorđije? Što bi trebalo se menja u Srbiji, u Makedoniji, uopšte u zajednici, da bi se vaš život kao bajkerke olakšao možda? Jedan od najvećih problema sa kojima se susreću žene u Srbiji je recimo da ih autoškole odbijaju zato što su žene i zato što će lakše da ispuste motor i onda neke devojke, naravno ne sve, dođu u tu situaciju da žele da polažu, ali da ih još u autoškoli se seku kao nije to za tebe. Osim toga, mislim da bi devojke trebale da budu mnogo otvorenije da se međusobno umreže, pošto i dalje imamo tu taj neku predrasudu. Kod nas je baš se dosta smatra kao sad družiti se sa drugim ženama, to je nešto sramote ili ne znam šta. Ako bi to izašlo uopšteno iz našeg društva, mislim da bi to isto jako, jako lepo uticalo na motociklistkinji, na razvoj dalje motociklizma kod žena. Анастасија, ако те прашам тебе, како ти ја гледаш иднината на жените во мотоциклизмот, во мотосветот? Што е оно што ти би сакала да го видиш како промена или како новитет, како тренд? Или може би си го видела па да го споделиш со нас? Не, има една работа, а тоа е глобално повеќе, лимитирана опрема за женски, би рекла. Има многу помалце избор за опрема за женски. Значи од каци ги облека и така натаму и сега тоа е другото е мој личен проблем за висина, мислам има и машки нели што се пониски, ама пак опцијата за еве да речеме low seats на одредени мотори, например можеби јас сакам да возам, не знам, или од 200-ка или Yamaha Tenere или нешто такво, значи опцијата на low seat како опција да речеме за мотори е многу лимитирана, значи барем јас колку што знам да BMW дека имаат опција на low seat опција, а другите дека повеќето брендови да речеме немаат. Добро, ако се работи за голема разлика, јас имав искуство со Вестром на пример, јас не сум многу низок, ама Вестромот го чувствував некако висок и најдов решение, нарачав некои плочки што се цимнува, како се вика, за точно не сеќавам стручно, ги нарачав за некои 2,5-3 сантима. Да, догбон се ставаат. Значи тоа е 2-3 сантима ако се во прашање. Иначе да, ако е повеќе во прашање, тоа е тоа. Да. Не можеш. Тијана, што е што би ти као савет или препорука со своја страна дала
девојкама, женама кои би желели да постану бајкерке, или one koje su počeli, a još su početnici, recimo? Koji bi savjet, preporuku dala? Ja bi se prvo nadovezala na tvoje prethodno pitanje, to jest na Anastasin odgovor da je pomenula da nema dovoljno ženske moto opreme. Ovo sad pričam kao neko ko je, opet kažem, radi u motoradnji, odnosno ja držim motoradnju. U tržištima koje su mala, kao što su u Srbiji, pretpostavljam da mi u Makedoniji nije mnogo bolja situacija, pogotovo kad nismo EU sistem, mi imamo, mislim, uvoznici moraju da plate carinu, porez i sve ostalo, i jednostavno i kada uvuku robu, oni ne dobiju po toliko dobrim cenama koliko recimo se nađu popusti na Luisu i ostalom. Ženska oprema i u principu jeste da je malo manji izbor, ali nije da ga nema. Ali se devojke teško opredeljuju da odvoje više novca, onda se dobavljači teško opredeljuju da uvezu takvu opremu i onda smo malo i u jednom začaranom krugu. Mislim da žene jasnije kažu, spremna sam da dam, ne znam, 200, 250, 300 eura za jaknu, da bi dobavljači bili spremni da povuku takvu robu, a ne da jednostavno kad su devojkama poručit ću iz Luisa ili otići ću za Nemačku ili šta god. Jednostavno to je jedna spona koja nažalost postoji i koja, ne kažem da je dobro što je tako, ali jednostavno to je tako. Tako. I odnosno na savjet, preporuka za početnike? Kad smo već rekli oprema, jedna od najvećih grešaka je odvojiti sav novac za motor. Mnogo je bolje ostaviti jedan deo, uzeti neki malo povoljniji motor, a ostaviti deo za adekvatnu opremu. Što se tiče savjeta, bukvalno bilo kog motoristu da na ulici sretnete i da ga pitate, on će vam reći sve što zna o motorima, tako da mislim da ne mogu da pogreše kog god da pitaju. Naravno da ne trebaju svaki savjet da uzmu zdravo za gotovo, ali bukvalno bilo koji motorista može da im da neke osnovne smernice za ulazak u motosvet. Ne treba da se beži od autoškola, ne kažem da će one da nauče ko zna šta, i jako su dobra stvar razni kursevi bezbedne vožnje. Kod nas imamo neke 3 agencije koje se bave time, ne znam kakva je situacija kod vas, i tu je dobro jer mogu da se steknu nova znanja, nova iskustva i samo polako, jednostavno niko se od nas nije naučen rodio, treba vremena da taj motociklizam uđe i u rutinu i da se osjećamo dobro i prijatno na motoru. Svima nama na prvom času se ugasio motor jer nismo znali da pustimo kvačilo ili smo promašili brzinu ili ko zna šta, mislim, jednostavno to je normalno, vožnje motocikla se uči. Драги гледачи, времето дојде за нашата рубрика Мотообјектив. Проследете ја и после ќе се вратиме пак во студио. Во оваа епизода, рубриката Мотообјектив ќе ја посветиме на грижата за вашиот мотор. Грижата за нашиот мотор е нешто многу важно за нас, посебно за почетниците, но и за оние малку поискусните. Одвојте време на вистина да го запознаете вашиот мотор и што се му треба. Грижата за вашиот мотор е апсолутно неопходна и за вашата безбедност и за неговите перформанси. Секако, погрижете се да го оставите неговото одржување на специјално обучени механичари или техничари. Покрај тоа, честото чистење и полирање се важни за да се обезбеди подолг и поубав живот на вашиот мотор. Кога моторот е чист, полесно е да се забележат потенцијалните проблеми. Овде ќе ви дадеме неколку корисни совети кои ќе ви помогнат вашиот сакан мотор да изгледа како нов. Морската вода и солта што се користат за топење на мразот на површината на патот придонесуваат за формирање на рѓа. Секогаш миете го вашиот мотор темелно по возење во крајбрежни области или на патишта покриени со сол. Пред миење, оставете го моторот, пригошувачот со пирачките и другите делови кои развиваат висока температура да се изгладат неколку минути. Ако е многу жешко надвор, тогаш и подолго. Исчистете го визирот, фарот, панелите и другите пластични делови со посебно внимание за да не направите гремнатинки. Темелно исплакнете го моторот со чиста вода и исушете го со мека, чиста крпа. Како мерки на предпазливост при миење, еве уште неколку конкретни упатства. Не користете млаз под висок притисок. Машините за вода, оние во автопералните, под висок притисок може да ги оштетат подвижните делови и електричните компоненти, предизвикувајќи нивно неисправно функционирање. Внимавајте да ги исушите со пирачките. По миењето, притискајте ги со пирачките наизменично, со мала брзина, за подобро да се исушат. Ова ќе помогне побрзо да се исушат и со тоа да се избегнат можни потешкоти или незгоди. Не насочувајте вода во филтерот за воздух. Ако има вода во филтерот за воздух, моторот може да не запали.
Исто така, не насочувајте вода во близина на фарот, бидејќи може привремено да се замати помињењето. За чистење на мат обоени површини, искористете мека крпа или сунгер, многу вода и благ детергент и сушете со мека и чиста крпа. И не нанесувајте восок на деловите кои се со мат боја. За да се избегне ргиосување на алуминиумот, кој се наоѓа во различни делови на вашиот мотор, што се јавува кога ќе дојде во контакт со нечистотија, кал или сол на патот, тој мора редовно да се чисти. За да избегнете гремнатинки, не користете тврди четки, челична жица или средства за чистење што содржат абразиви. Инструментите, екранот и фаровите не смеат да дојдат во контакт со бензин, течно за сопирачки или детергенти. Исчистете го визирот со мека крпа или сунгер и многу вода. Избегнувајте употреба на детергенти или хемиски средства за чистење од било кој вид на визирот, а исушете го со мека и чиста крпа. Иако ауспухот и пригушувачот се од нерегиосувачки челик, може да забележите дамки од кал или прашина. За да ги отстраните, мора да користите влажен сунгер и течен куњски чистач, а потоа исплакнете темелно со чиста вода. Но оваа тема има уште многу за зборување, но за сега толку. Драги гледачи, како што ја најавивме, оваа тема денешна беше интересна, малку и провокативна. За среќа со нашите гости, благодарам на Анастасија и на Тијана за гостувањето. Отворивме многу прашања, покривме многу теми. Запомнете, патот е отворен за секого, она што е важно, возете безбедно, возете правилно, опрема, почитувате ги правилата и се ќе биде во ред. Доколку ви се допадна видеото и она што го гледавте и од разговорот денешен, лайк и сабскрајб на крајот на ова видео и секако шеер со вашите пријатели, роднини и сите оние што ја следат на социјалните мрежи. А се дружиме и наредната недела во истото време, а до тогаш бидете ми живи и здрави.